Празникот на лозарите и овоштарите Свети Трифун насекаде во државата беше одбележен во духот на традицијата. Меѓу лозарите и годинава се најдоа и политичарите кои за иднината на овој сектор имаат различни ставови. Оваа традиција, оваа нега и ова одбележување на овој празник значи дека даваме почит на нашите вредни земјоделци, нашите лозари кои што произведуваат квалитетно винско грозје, а нашите винарски изби прават квалитетно македонско вино кое што не само на домашниот пазар, него и надвор од нашите граници е сериозен амбасадор и представник на нашата култура, традиција и нашиот квалитет кој што го произведуваме. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Венко Филипче порача дека за лозарите и овоштарите нема добри вести, додека вице-премиерот Александар Николовски го тврди спротивното. За жал, сметам дека лозарите оваа година нема да имаат добри вести. Владата ја намалува и програмата за субвенции во земјоделството во целост од 140 на 100 милиони евра. Значи за цела третина помалку пари ќе имаат сите сектори во земјоделството, сточарството, лозарството, полјоделството, овоштарството и нема да имаат овие земјоделци доволно поддршка од државата како што тоа го имаше во времето на владата на СДСМ. Убавите вести веќе стигнаа дека владата ја заврши својата обврска и дека целосно се исплатени субвенциите за сите оние кои што макротрпно работат, произведуваат. Тоа се надевам дека ќе е мотив и ќе е стимул и за оваа сезона да има добар род и да се што помотивирани земјоделците за што повеќе да сработат. Почнувајќи од оваа година, во овој сектор ќе има значајни реформи и тие на него ќе му донесат голем бенефит, порача министерот за земјоделие Цветан Трипуновски. Она што е новина можеби во програмата за 2026 година, имаме една јасна распределба, а тоа е дека приоритет ќе добијат вистинските земјоделци, оние кои што екзистираат во земјоделство, затоа што изминатите години се воочени така наречени ловци на субвенции кои што не обработуваат земјоделска површина, а сакаат да бидат корисници на субвенции. Ова сметам дека не е ниту фер према вистинските земјоделци, меѓутоа не е ни на некој начин законски да се користат средства на некој што не обработува. Затоа оваа година најавуваме дека ќе имаме сериозна контрола на терен, затоа што во ваква една контрола ќе значи дека вистинските пари, односно парите од државата кои што ги дава, ќе се насочуваат према лозарите кои што се многу важни за нашата економија и за нашата рурална средина.